Со голем број освоени медали на државни и меѓународни турнири, џудо клубот Гладијатор од Кочани ја заокружува 2017 година. Синоќа во салата на Основното училиште Малина Попиванова, каде што и се одржуваат тренинзите, кочанските џудисти полагаа за појас, со што го покажаа она што го знаат и научиле во текот на годината. Џудо клубот Гладијатор од Кочани, кој што на овие простори обстојува повеќе од две години, учествуваше на сите државни и меѓународни натпревари согласно календарот на Џудо Федерацијата на Македонија и меѓународниот календар, каде што зедовме учество и на Балканското првенство за сениори кое беше одржано во Скопје. Вечерва имаме еден свечен чин, тоа е полагањето за кју степен, за појаси, каде што дечките ќе ги покажат своите знаења и признаења од областа на џудо спорто и со тоа ја заобиколуваме, тоест ја завршуваме овогодишната сезона. Каде што со наредните тренинзи почнуваме на крајот на јануар месец и се вклопуваме во новата сезона, која што ми се надеваме дека ќе биде многу поплодна од оваа. Клубот и неговите членови со нови сили и успеси продолжуваат во 2018 година, кога ги очекува учество на меѓународни и државни турнири, а на сите поддржувачи и соработници, клубот им додели благодарници за соработката, а на сите граѓани им ја честита Новата година.